Продолжува процесот на имунизација во државата. Вакциналните пунктови се отворени секој работен ден, на примањето прва доза се одвива без закажан термин, односно секој граѓанин кој сака да се вакцинира, тоа може да го стори во некој од вакциналните пунктови во државата. Дополнително на ова сега се аплицира и трета доза вакцина. Во Штипи Кочани бројката на граѓани кои се вакцинираат е различна од ден во ден. Во здравствениот дом Панче Карагьозов во Штип дневно се вакцинираат од 50 до 100 пациенти. Конкретно денеска до 14 часот со прва и втора доза се боцнати 52 лица. Немало аплицирање на трета доза вакцина, а како што истакна координаторот за вакцинација доктор Диана Коцева Миланова, намален е интересот бидејќи оние граѓани кои сакале да примаат трета доза вакцина, тоа веќе го сториле. Достапни вакцини се Синовак, AstraZeneca и Pfizer. Интерес за вакцинација денеска нема ниту во Кочани. Надлежните здравствени работници велат и покрај тоа што е пазарен ден, интересот е намален најверојатно заради лошото време. За денес имаме закажано околу 40 пациенти за ревакцинација и тоа исклучиво со AstraZeneca. Додека денес прва доза со вакцината Pfizer примија околу 12 граѓани. За трета доза до овој момент нема голем интерес. Достапни вакцини до овој момент ни се Pfizer и AstraZeneca. Според информација од Министерството за здравство, пак вакцинацијата се одвива непречено на сите пунктови низ државата, а во тек е и теренска вакцинација. Вкупно досега се аплицирани 1.537.124 дози вакцини, а ревакцинирани се 743.374 граѓани. Трета доза вакцина примиле вкупно 571 граѓани. 47% од полнолетното население е вакцинирано со една доза вакцина, а 44% од полнолетното население е вакцинирано со две дози вакцини.